а мерите дали со иле тепа. Најпијаниот подиум за доделување на медали у историјата на Олимписките игри. Ова е доминација. И ние ќе доминираме на турнирот. Многу јасно. Добар ден, дечки, нова епизода од Клупа. Назад сме во студио. Со летно освежување. Да, вака шарена маса. Земете. Шарена маса денес, земете, слободно послужете се. Летно освежување Vitagol сокчиња по повод, да, фала им на великодушната вака набавка. Да. По повод End of Summer 3x3 турнир во аеродром на игралиштето Патрик на 17. На кое? На игралиштето Патрик позади 3 бисери. Добро го кажав? На кое ќе бидеме и ние? На кое ќе бидеме и ние, точно така, тоа ќе го заборавев за малце. Не само како да продефилираме таму, него ќе играме и ја и Стефан Дечки, и идеме да го двајца. освајаме, значи нека толку ли не. е? Да. Нека не не пробува има политички сериозни коректен играчи, да бе, биде. дечко. И ние сме сериозна екипа, бе, друже. Ама од клупа се викаме ние. И ние сме сериозни. Дечки, пензионерски идеме таму да им покажеме old school баскет како се игра на овие што мислат дека знаат да играат. Они имаат тројца у екипа, ние имаме тројца у екипа на терен. И една измена. И една измена, да видиме кој е кој. Да. Ки има сериозен баскет, покрај баскет, ки има и 3-point shooting и контест, ки има и skills challenge. Ќе се прави на ниво, јако ќе биде. Да, Топ ки има сериозни екипи и што е најбитно за екипите, ки има награди убави, парични, 50.000 денари за победникот, 30.000 денари второ место и 10.000 денари трето место. Дечко, таман, 50.000, Идеме на 50. знаеш, нова леќа зијаме тука, знаеш како ќе биде? У дефокус ќе бидеме со све. Ќе се гледа како да е 200 квадрата студио. Да. Така да, нека му ја мислат Да, другите. победниците на 3-point контестот и на skills challenge-от ќе добијат и Vitagol летен пакет, што се содржи од сокчиња, плюс некои таму други сладки мали изненадувања од нашите соработници Vitagol. Така да, дечки, не пропуштајте, бидете таму. Јас Башка ќе бидам и водител, Стефан таму ќе прави интеракција и со фанови. Да. Ќе биде интересно во секој случај. Значи 17 сабота, 17 часот. Ајмо! За екипите, за тебе, Ајде. во 16 часот, 1 сат порано да бидеш припремен да се загрееш таму, да не ми Да, со counter paint да влезеш си одма. намачкам. Да не ми влезеш одма незагреен. Да. Еве сме назад, ајде да видиме што имаме за денес, кажувај таму. По краткиот блок на реклами. Да. Нема што имаме. Прокоментирај америте дали со иле тепа. Прва тема. Тоа си да ги интересира, кажете дали. Да. Дали имаше тука од судиите еден поклон, дали имаше уште еден поклон, таму Па ти Кевин како Дурант судија- газеше на линијата. Ти како Не треба да си судија, друже, аут да досудиш. Ама Со тоа пола патика надвор. го видовме сите постам Да. на Инстаграм Па или добро, уживо немаш камера што ти дава поред на аут линија, ама има судија што е на аут линија и не што треба добро, да свирне. мојот ми беше ти како судија би рекол, јас мислам дека Добро, тоа да. судиите нема сега да фаворизираат за да си ја Не, рескира бе, својата апсолутно. репутација или Ама кои ја ни избираат за таму, време како на е? турниров сега не знам дали вака да се изразам колегите бивши судии да не ми се наљутат. Пошто има и во Македонија FIBA судии што претендираат и Добро. очекуваат и се надеваат еден ден да засудат на вакви турнири. Со среќа нека име и дај Боже да засудат. Освен што мислам дека ако правиме некоја скала на квалитетни судии, најквалитетната лига во светот е НБА. По тоа би оделе дека и најквалитетните судии во светот судат во NBA. Втора најквалитетна лига во светот е Евролига. Судиите што судат Евролига не се FIBA судии, туку се евролигашки судии. Аха. И тие судии судат Евролига, Еврокуп. Што ќе каже дека FIBA судиите судат други лиги, судат домашни првенства, судат како некои регионални лиги, како АБА лига, како разбираш? Јасно. Зашо се прави така? Зашо доаѓа до
пример да биде FIBA судија, а не Евролига. Па Евролига и FIBA имаат некој неспоразум. Тоа беше со спорот? Да, имаат некој спор. А зашто NBA судии не се уклучени? А NBA судии зашто не се уклучени? Да, они се сами за себе и као организацијата FIBA го организира овој турнир и под незината капа судат тие судии. И затоа гледаме пример од Тајланд, од Тајван, од Кина, од негде од судии што реално не судат толку квалитетни утакмици во текот на сезоната. Јасно. И не можеш ти на тие ова суди... е занимливо, ова не го земав у предвид, искрено. Најдобрите европски суди, најдобрите американски суди не судат на олимпијадите. И на светските првенства, и на европските првенства. Јасно. Ова е интересно. Шо, ете. Добра, али муабетот беше дали нешто се прави тенденциозно или со намера? Па не би требало да е тенденциозно, баш кај што се игра ете у Париз. Ја за французите би рекол дека имаше, видовме сите со Јапан, таа лудата утакмица, како ти текнува 4 point на крај. Па таа таму уствари имаше исто, дискутабилни имаше исто контроверзни им дадоа одлуки. 4 point play, тоа немаше врска тоа. Добиена Така да, утакмица за Јапан. Па и американците нели се против Франција финале игра, што дека ги фаворизира американците не би рекол, ама имаше доста ситуации низ првенството кај што да. И јас дури седам дома и си викам како бе ова може да го промашиш, како. Ама тоа е жива материја и судите се у моментот на терен и на нив им е најтешко. Не лесно е од дома, од удобноста на својот дом да коментираш. Драги гледачи, гледате ли кога имаме вака инсайдерски информации, некој што бил низ сито и решето? Да. Бога ми од Македонија по сито и решето не можеш да поминеш. Па би рекол помине. дека најквалитетните FIBA суди доаѓаат од бивши југословенски простори, затоа што ако негде се игра јака и Грција, Литванија, Грција и бивши екс-ју простори. А вака едно интимно прашање, каде плюка публиката највеќе? Македонија и Србија веројатно, не е судено у Србија, ама порано поше се плюкаше. Сега омекне и публиката и у Македонија. Знаеш што ми е многу Тоа смешно? изгледа до смена на генерации, појма немам. Да, могуќе. Знаеш што ми е многу смешно? Во асална лига или NBA да речеме, фрли некој нешто се прекинува цела утакмица, најди го тој, избркај го тој, кај нас судиите, значи нема ни прекин, него само вака зима. Судиите зимаат и ги расчистуваат. Муабетот ми беше кој е најчудниот предмет што си го тргнал. Јас сум немал многу, дека не судев прва лига, сум немал многу, веројатно, мада ме гаѓа у Свети Николе, тоа го зборам цело време, со парички, со нешто со палјачи, али мобилен еден има летнато на колега. Мобилен, тука му летна на колега до уво, у Чаир. Така, од оние циглине, Моторола некоја на копчиња, од старите. Тој го носел за да го фрли. Иначе што порано лименката, поздрав до Зоки Николовски, делегатот, он беше судија пред да стане делегат, он ме воведе мене во судењето, старосват на моите, вика, кога ќе после утакмица у лименката, вика, дресот жива вода, не од пот, брат, од плюканици. Катастрофа, гледаш само кој има шлајм, кој не. Ова може да се сече, ја мислам, драгите гледачи, не знам дали не ме интересира дали толку. заслужуваат. Не заслужуваат ни судиите да толку. Они најмалце заслужуваат. Да толку литража. Се враќаме, дај да ама го исправиме. беа фановите многу поблиску до судиите тогаш. Абе имаше како блискост некоја. Како интимност некоја имаше. Имаше нешто. Сега што ги качиле таму 3 реда угоре? Не е тоа. Не е тоа, нема драж. Кошарка веќе, не се плаши судијата дека ќе го мавне некој, дека ќе го плюкне. У коса вика тука ќе те залепат, штрак. Не, да се вратиме. Кај Америте беше интересно што Стефон Кари овој што има шутеров, Стеф Кюри го немаше, па да речеме нигде го немаше. Го немаше, бе се појави на Што земјите. вика Ентони Едвардс, не знам дали го слушна, вика Стеф Кари дојде сега вика пред 2-3 дена, стигна у Париз. Да. Има статистика, прочите таму. Статистиката гласи вака, да, браво за оваа одлична припрема. Стеф у првите 6 утакмици, првите 4. Епа ти си 6 се вкупно. Извини. Гледачи,
Во првите 4 утакмици 5 од 20 за тројка. 29 поена тотал. Задните две, полуфиналето и финалето, 17 од 26 за тројка, 60 поена тотал. 9 тројки со Србија, 8 тројки со Франција. Класик Луд. Стеф Кари утакмици. Ненормална работа. Ја таков хитчек као на тоа со Франција. Со Франција тоа е Ај со непоновливо. Србија првите највише грото тројки ги дај у прво полувреме. Али со Франција тоа што се деси, Тој мајсторе. хитчек, за такви моменти ја каналот хитчек го Леле. го насловив. Со татко ми дома вака на првата, овој види ги реши. Мада за Америка најав у финалето, полуфиналето сите најав за Србија, ама брачо. брачата. Втората влага, што направи? На третата више станувам, трчам низ куќа. И четвртата На беше. четвртата ти правиш вака. Да. Најд. Што ми беше зборот? Брат, ептен Америве не се замараат толку, иначе да е некој европски играч, за ова ќе се пишува затоа што за нив ова е најголемата сцена. За Америте, Кармело вика ја би ги трейдал олимписките медали За прстен? за прстен. Па брат, тоа им е најбитно на нив. Реално. Па не се толку они, не се толку као, да кажам, као Србите за својата земја или као ние за својата земја, не се толку. Не сум сигурен и дали е за својата земја, него е кај нив најаката компетиција, најакото Па по тоа гледаат, НБА. изгледа. Ти имаш, да речеме, атлетика кај што олимпијадата е се. И тука американците едно друго се палат, тоа им значи највеќе. Ама за олимпијада, мислам за Да, атлетика. Мело логично е, затоа што он колку 15, 17, 16 сезони, значи играл на врвно ниво, се трудал и имал шанси, ама никогаш да стигне од јака конкуренција до прстен. Никој ќе видиш по тоа што го легасито кога го мерат на играчи, олимпијада се кажува, ама се кажува на крај. Да. Прво кога ги поминат сите NBA ставки. All Star ми кажува на таму, крај. едно друго, олимпијада отпосле. Да. Као што гледаат сите и тоа е мое мислење дека еве ги тројцава главни, Дурант, Кари, Леброн, MVP на турнирот, се повлекуваат од оваа олимпијада. Следна олимпијада и понаредна, според мене ја губат американците. Тоа ти беше многу интересен тейк, као дека овие се апла тројца чудовишта. Не само изгледаат што така. не само што се супер квалитетни и нивоа над другите, него се лидери. А лидер друг во остатоков од екипава Да. и кој би можел друг да се приклучи, ќе најдат они ветеран некој, ќе најдат Джру Холидей, не знам, ајде Лилард може пак ќе се уклучи од следно вакво, Кајри може да пак ќе го уклучат. Ама ќе им требаат такви ветерани, затоа што со овие рестово од играчиве, со Ентони Едвардс и со Джейсон Тейтум, не гледам дека ќе направат резултат. Сега интересна работа се деси, Едвардс рекол, дали важи тоа само за светско, наредниот competition, светско е дали ќе играш, овој рекол hell no. Не, hell no рекол, Да. дека нема да игра више. Да. Дали е тоа сега само за светското, пошто знаеме, Америте најаките не идат Па на светско светско. лани беше, сега следно светско за 4 години и светското. Не бе брат, мислам по 2 години размак дека се, ама не знам. Уствари да, лани за 3. 4. Да. За 3 од За сега. 3 од сега, да. Ама Америте највеќе најаките на олимписки. Олимпијада, да. Така да не знам. А иначе прочитав интересна ствар дека вика овој Брайан Виндхорст кажа, вика зборев со Team USA officials, као некој од тие поглавните што се таму, и вика спремни сме ако он сака за 2028 да му даеме покана на KD. Он ќе Уште биде од сега. многу стар тогаш. 39. Да, па фактички Кари као 40, као Лебризи. Леброн 43. Леброн нема да игра. Леброн мислам. рече can't see myself playing. Да. Кари 40 ќе има, а овој 39. Да. Така да Дурант, да, прочита дека он рекол ќе видиме као. Да. Не се ќе видиме. Не можам да кажам. Сега, ајде, Америте на страна, екипа на турнирот, Да. мислиме дека беа србите, Да, без апсолутно. конкуренција, On and off the паркет. и на паркетот и надвор од паркетот, да. Направивме видео Такво- да ги гледачи. Такво славие не хитчек. се видело.
Најпијаниот подиум за доделување на медали у историјата на Олимписките игри. Па дечките не можеа да стојат. Леле, Едва Јокич стоја. поготово. Да. Да, колку пива се потребни таква грамада од човек да Бога кутнат. ми. Бога ми. Тоа ти се сати и сати, значи од 11 до 1 им траеше утакмицата со Германија, си честита, Да. брзински со автобусот Carries on Fire по пат до кафана, ама тоа е страшна организација и браво за тој што го букирал пејачот српски таму на лице место да ги чека На и ниво да беше све. и да пее, да. На ниво со микрофонот со нати го тебе, со Да. качување на маса, со без маици, со мешлак од Јокич вадење. полугол таму. Да. Со проклета е Америка, со македонско девојче, драги гледачи. Тоа што ти го пратив најако стаја у свет. стаја Ќе ставам сликата. Поздрав до Ненад Зивчевиќ. Он се зеза за тоа, вика 4 најголеми успеси у мак баскетот. Прво вика 4 у Европа, второ перо у NBA, трето МЗТ со Реал Да. и четврто вика Јокич пееше македонско девојче. Зиелут. Иначе кога сме кај србите, underrated податок брат, дека Алекса Аврамовиќ бил прогласен најболјиот Да. дефендер на На турнирот. турнирот, да. Браво. Не бе, па топ одбрана игра човекот, ама да му е. Ја видов Шрудер го Играч заклучи, енергија. SG исто го заклучи. Да. Играч Стварно. енергија. Јас се чудев зашто он со Америка не доби повеќе минутажа. И тоа вака некој поишот што се разбираат од мене ми пишуваа дека па не си признам дека Алекса го забораја на клупа. Алекс има играно со американците само 17 минути, а има 15 поена на страшна ефикасност нешто. За 17 минути дава 15 поена, го чува Кари добро. Тоа е- Кари колку можеш да го чуваш добро, али он е најдобар дефанзивец што можеш да му го Да. ставиш на Кари. Да. А ги дели минутите со Мицич. Мицич игра 23 минути, овој игра 17, а Мицич има 3 од 9, нешто и има слаба партија со американците. Абе добро, ќе видиш, не можеш да земеш ни за зло затоа што ете има шут на 2 на плюс 2, има Да. чиста тројка за 5 разлика, Да, брат. да. Чиста. Добрич, од Ќош. Мислам дека Од ќе ја Wing, сања тој од Wing. 20 години таа. А и он тројка. имаше 2 од 3 беше нешто така и он погоди 1-2 претходно сам со линијата за 3 поени. Ќе се буди испотен Како ти за Pelicans. ноки, да. Не знам. Тоа е. Ама Абе, свака кога им час влегол сега го. четврта четвртина со 15 разлика, ја викам готово, немат шанса викам овие да вратат. Тука морам да си признам ја, еве сега се заврши се, претходно не објавив нигде или не кажав, јас имав кажано на Никле, вака на луѓе имав кажано дека мислам дека типувам Америте дека ќе се лизнат. Негде дека нема да освојат. Што викаат во НБА викаат who are you taking, демек тој тим или the field или останатите, ја ги земав останатите, ама Да. и ете за малце беше да се деси, ама Поради што? Мислеше така? Па добро, затоа што на подготвителните тргнаа многу климаво и мене ме потсети Да, тоа на на екзибицијските да беа 5-0, ама многу лош. имаа тесни утакмици со слаби екипи. Оверол играта беше така, многу неуверлива и мене ме потсети на 2004 екипата, затоа и направивме видео на Хитчек. Да. Како се вика, кај што овие Айверсон, Марбери што губат, што се посрамотуваат таму, почнуваат подготвителни многу слабо. Значи, гейм винер Айверсон дава лут шут Со Германија. со Германија за победа, едва Да, и и таа ќе фрлјотка, изгуба, да. значи таа ја рачунам изгубена, од италијаните губат едно 20 разлика. Ги дробат италијаните. Со ни еден NBA играч, со тие Базиле, Мазиле, некој Да. ги кажуваш. И уште тука викам и ова изгледа ќе биде лошо, се испостави дека беше лошо и така мислев исто и за оваа година. Губење од Порторико 20 разлика у група. Да. Леле. Гледајте го тоа видео зашто Леброн Джеймс му се наљути на Лери Браун. Уствари тоа го имаме на Хитчак стајано, зирнете го, еве го тука. Да. Добро, ние можеме да продолжиме со Ја би ги пофалил и французите ме изненадија. Уште у полуфинале со Германија, ја мислев дека Германија ќе иде у финале. Ми беа многу покомпактна екипа. комплетен ростер, убав многу ростер Германија. Германија многу в ростер и тука уствари
видов тоа што го имав in the back of my head, знаеш, некад кога викаш за Денис Шродер. Пример, он е многу јак за Германија и има стварно брилјантни партии некојаш. Ама тука гледаш зашто у NBA не го ценат толку колку што го ценат на интернационална вакво, зашто таа утакмица да може да се каже дека Шродер ја изгуби. Колку некад кога ќе му тргне и е незапирлив и вакво, толку на ова форсираше сам, избрзани шутеви, изгубени топки, лоши пасови. Буквално гледаш, овој може и да биде и контра, може да биде и контрапродуктивен за екипата и као што може да победи утакмица, може и сам да изгуби утакмицата. Да. Затоа мислам дека и ти ова што го кажа за тројцава играчи, Кари, Леброн и Дурант, мислам дека се слагам дека може да биде проблем, затоа што они се како да кажам, знаат како да бидат efficient. Без разлика што Кари имаше лош почеток, знаеш. Играчи како, не знам, Ентони Едвардс, Джейсон Тейтум, кои што се high volume, значи зимаат многу шутеви. Добро, Тейтум не зема многу шутеви, пошто немаше ни минути. Немаше минути, да, ама збориме, нели. За ова немаше минути, затоа што он звездата зима многу шутеви, а не е најефикасниот играч. Да. Джейлен Браун, например, е многу поефикасен од него во Бостон. И Джейлен Браун некако ми има многу убав идентитет, ќе тргне на кош, ќе знае да посигурна е топката кај него некако. Па добро, у левата рака уопште не е сигурна, ама кога ќе тргне, знам дека е тргната. Овој некако со фейдавој шутеви да решава интернационално такмичење, не. Сашен куриозитет за Тейтум за првенство. Куриозитет, секојаш може во овој подкаст. Дека нема погодено ниту еден скок шут на оваа олимпијада Джейсон Тейтум. Ама добро бе, брат, не играше. На 2 утакмици не играше. Од 6 на 4 има играно. На финалето играше 15 минути. Да, добро, финалето го пушти. На претходните утакмици имаше по 20 минути на некоја утакмица. Малце земал, мислам дека 7 или 9 шута има земено тотал скок шутеви збориме, не двочекор или куцање. И нема погодено ни еден, 0 од 7 или 0 од 9. Има играчи што не се снаоѓаат така, Инграм издиша, а да Инграм и некако цело време надолна веќе линија. Да бе, тој ќе треба преме the downfall of Брендон Инграм. Кажете ни у коментари за кој играч сакате downfall да направиме. Да. Али ај тука кога сме кај NBA, само на кратко сакам да прокоментираме. Ајде. Opening night се искочи кој ќе играат и ќе биде леле. Финалето на истокот одма ќе се одигра. Celtics Knicks. Така ќе почне Ring Night, нели, прстени едно друго. И продолжуваме со Lakers Wolves. Финалето на западот. Со Lakers и со Minneapolis Lakers. Да. Они игра у името на Lakers до финале на запад. Рачунај, Lakers си ги признава тие титули. Да бе. Од Минеаполис. Да. Друго од историјата не им признава, не сака да се мешаат. Ние сме тука Лос Анџелес, роялти. Ама титулите си ги зимаат. Да, дајте ги да ги броиме во 17. Банерите, да. Што да прокоментирам со најновите заселувања од Брони Джеймс и Далтон Нект? Па добро. Што тој ми се свија, шутерче. Нект и агресивен е на кош. Ја би рекол дека тој може да биде болја верзија од Остин Ривс, на пример. Бога ми, тоа ќе ве стае у конференциско финале. Не, Остин Ривс колку што го хајпаат дека е некој нов таму фаца у Лос Анџелес, не знам колку му е силингот, не може да кажам дека му е многу поголем силингот од ова сеја што го гледаме, ама Далтон Нект мислам дека има поголем силинг од Остин Ривс. Така ми делува, некако многу по-стабилен, по-цврст играч. Малце ми Остин Ривс лавав тип. Не знам зашо ми текне ова е комплетно оф топик, ама нели NBA звезди ве? И сега кога идат у нокни клубови, дискотеки, у тие најелитните што се. Не, зборам за тие елитните кај што нема влагање. Топ Хил у Будва? Секој. Да. Кај што нема влагање секој, или треба да си истресеш еден куп пари, или треба Кармело кој ќе дојде го знаат, сваќаш влага. И сега кој е нивото? Дали Остин Ривс ако отиде
У клубот како го знаат, ја Остин Рис. Ја не знам дека ќе опуштат него на Тоа ми е мојот, кој е ешалонот, докаде е негде границата. поготово кој што се носи у тренерчиња све. Да. Можда ако се дотера у Лос Анџелес може ќе опознаат, ама на друго место тешка работа. Пример, не знам, своевремено Коста Куфос ако отиде. Сакаш кој е нивото? Кој го видел ќе го запамти, ама ретко кој го заприметил. Ке треба ова обезбедувањето избацивачот ке треба да е NBA фан, па да рече ја го Коста знам. Куфос вака кога гледа иднината тој Да. клипот. Се приспитува Да. само. Ај ќе ти ја дам диригентската палка, ќе ти ја предадам. Ти си ги знаеш линковите. Мора еве да го пофалам јавно дека Ја припреми, се припреми за епизода. да. Леброн беше MVP, што би рекол ти според тебе заслужено? Абе, види, гледам таму имаше еден глас, имаше Јокич, еден глас имаше уште еден играч, ама не ми текнува кој. А колку вкупно гласачи Па има? не ја знам сега како беше. Али Леброн, кога ќе видиш кроз целиот турнир и на начинот на кој ја водеше Америка и на он е најконстантен. Во секоја утакмица дава придонес all around, збориме. Да. Процентите секогаш му беа Првата добри. со Србија, он на стартот загриза, ја направи Да. разликата. Да. 14-6, А не знам кој 14 скоро 7, 14 поена, скоро 7 скока, 8,5 асистенци, 1,3 Затоа те прашав украдени. преска дали се бира MVP на турнирот Па не, или на тоа финалето. е MVP на турнирот е ова, не е Ако на е на финалето. турнирот, немам што да кажам, не На знам. финалето е Стеф Кари MVP, не може да биде Леброн, ако Да, е да, на да. финалето. Ова е на турнирот. Па на турнирот ти кој имаш? Па ако се бира од победничката екипа, Джеймс, немаш кој А друг да ако не се одбереш. бира? Ако не се бира од Јокара? победничката екипа, Јокич ја водеше цела Олимпијада во сите категории. И во поени, и во скокови, и во украдени, и во асистенции, ги водеше сите играчи. Леброн имаше пример трипл-дабл у финалето, ово имаше у... Да. за бронза. За бронза имаше Јокич Јокич имаше. против Германија, трипл-дабл. Американците како тепаа на крај четврта четвртина, и не само четврта, го изморија Јокич. Он ја направи четвртата лична на 7 минути до крај. Тоа беше исто многу клучен момент со фаулот офбол на Девис, која падна и тројката на Дурант влезе, им дадоа позешен, Букер дај уште една тројка и тука 6 поена смалија, мислам дека тука на 2 или на 4 разлика, а има голем дефицит. И Јокич после се пазеше цела утакмица да не направи пети фаул, да не искочи и тука Да, не ја играш твојата најдобра или у одбрана му се најагресивна игра. менја Девис, Леброн, Ембит, цело време му се менја Адебајо влагаше на минута, две. Мора и да буквално го изморија. Мора да ти дадам дека Девис одличен беше. Да. Дефанзивно цел турнир. Цел турнир, супер беше. Супер. Втората петорка најчесто на другите утакмици, не на оваа, али на другите утакмици ја правеа разликата Да. кога ќе влезеа Девис со Дурант, со Едвардс, со Дерек Уајт, со Да. Адебајо, ја правеа разликата. Джеймс е MVP, влага у прва петорка заедно на турнирот со Стеф Кари, со Никола Јокич, со Вембањама и Денис Шродер. Според мене добра прва Фер. петорка. Фер. Фер прва петорка. Вембањама исто многу заслужено, најдобар играч на Франција на 20 години. Иднината има многу добра. Мислам многу добра. Бекови ќе треба да најдат. На нив им фалеше само плеймейкер на турниров. Добар плеймейкер, онака на моменти не можеа топката да Не, пренесе. добра, ама не можеш да рачунаш ти Форние дека пак ќе испукува, сваќаш. Да. Треба да има бековска линија. Да. И свака му час и на Форние за Па таа на утакмица, финале во хит чек беше. Фурние, ама на финалето Фурние и Деколо многу дадоа, брат. Ама Деколо, ја знаеш од кога у Сан Антонио кога играше? Да, управо ова на твојот поент иде дека еве овие двајца ова веројатно има задња Олимпијада и на двајцата. Можда Фурние ако игра уште една, ама Деколо сигурно не. Да. И они кој ќе видиш ова може да им беше најака шанса онака нешто да направат. И Батум се повлече официјално и тој многу работа им бркаше. Да. Гобер на клупа 2 утакмици. У финалето играше Човекот. поише
али у полуфиналето и четвртфиналето против Канада и против Германија играше по 5 минути тотал на двете топло ладно утакмици. играче. Ке те прогласат за најболе дефанзивец, па нема да те стават да играш, па у плейоф те Руди гураат Гобер, од игра, не можеш да беше 190 висок таксист ке беше. Тоа е мојот стейтмент. Не стојам за ваков хейт. Не сум. Што не стоиш сите драги гледачи се согласуваат со мене Сите драги и се гледачи. прашуваат зашо толку го браниш Гобер? Па не сега, затоа што има многу попаметни од мене што го Не, прогласуваат за окей, свака дефанзивец. час, ама што ќе кажеме за турниров и за овие две утакмици? За турние. Не за турние, за Јабуселе, за Лесор и за Аизеа Кординие. Јабуселе, брат. Тој играч ја не го знаев Кординие до сега. Сега го дознав на турниров. Јабуселе и Лесор знам дека се такви енфорсери. И какви утакмици изигра 3 прејаки утакмици. Јабуселе највише му скандира публиката дека е MVP на Франција. Јабуселе, брат, ја у Бостон онака по некоја ќе влезеше минутка едно друго, сваќаш малце или ротација некој ќе се повреди, па он влага. Ама ваква игра, ваков не знам како да кажам, imposing his will онака, ќе решам нешто и ќе направам. Тоа ќе остане во аналите на кошарката. Да. Па нешто читам на... Колку се возбудив, морав и со коментар тоа стори да го ставам која закуца бреку Леброн. Никле го кроз целиот турнир свака част Insights имаше сторис, интеракција со драгите. Да. На турнирот ти ќе имаш интеракција со драгите гледачи на сторис. Уште еднаш сакам да искористам прилика да кажам дека идеме до крај. До шестата утакмица идеме. До шестата, колку и да има. За Јабуселе ми беше моабетот дека слушам по подкасти на Твитер, читам нешто, одеднашка сега луѓе викаат, абе па да, треба да има место за него у НБА, едно друго. Си викам со 4-5 утакмици ќе се продадеш. Да. Еве за Абе Леброн после постарот нешто се смешка еден до друг. Си викам овој ни фали у Лейкерс. На таа тема Ражњатовиќ исто твитнал како да еме криптички твит. Мишко Ражњатовиќ. Да. Алекс Аврамовиќ има уште 9 дена да добие договор од NBA. Со ЦСКА на него му бил договорот пример милион по сезона, ама ако стигне појака понуда да си отиде. Има луфта уште неколку Македонска дена. лига што прават. И да, дали Демек нешто најавува дека има некој интерес дека ете и он со неколку утакмици може да се продаде. Абе не неколку, Алекса долго време веќе на интернационална. Он е долго, ама треба база се покажува. Ваков перформанс као на светското исто без беше дефендер. Топ. На светското лани беше профи, они беа втори на светското лани. Да. Не само Алекса, и србите сите изигра свака час. И Гудурич, што ја никад не сум го сакал као играч, и никад не ми е јасно зашо игра толку, например, и он играше добро, даваше тројки, одбрана играше добро. Да. Овој Петрушев топ играше. Океј. Богдановиќ очекував у финалето на крајот да биде негово шоу, ама немаше више бензина на што се вика. Мене Богдановиќ е многу кул онака за гледање, aesthetically pleasing, баш она и убава форма, има убав шутер, ама за мене е премногу топло ладно играч. И не може капитенот, брат, дали ќе му фати, дали нема да му фати. Абе, ако му фати е опасен. Па се ако му не можеш така во интернационална. Ништо не погоди на крајот на такмицата. Ама не е само за таа. Цело време утакмиците на Србија, он со кој беше згази. Имаше јака утакмица, не ми текнува се и Богдан згази, знаеш како. Па да, ако му треба шутот ќе тоа е тоа, ама овој иначе состав треба да гази, да. Нема Богдан all around игра. За да не па добро, и шутот која не влага да не се ослања на тоа, да не е играч што многу може со топка на терен да игра, да е тапне, да влезе, да. Против американците 1 на 1 не може да пенетрира и да влезе, али против другиве е доволен. Он цела кариера игра спотап шутер. Сега наеднаш да очекуваш ти дека
Спот-ап не, игра од блокови, трча, праe, ама збориме со топка во рака. Дека е многу полимитиран. Може да речеме од тие од два блока што се од која кружи на тројка, два блока, евентуално може уште еден дриблинг да влезе у мидрейндж, од таму да се крене, да, тие ги има. Иначе, што знам, некако другото, мислам дека е лимитиран. А мене, така, многу ми се свија, кога ќе му тргне, стварно е топ за гледање. Имаме тука уште едно линкче интересно за најтесните победи на американците од 92 на Олимпијадите па навака. Ама за медал, окей. Не за медал, Абе, општо. Брат, Сиднеј 2000 против Литванија. Не, добро, ја ги читам по 92 е оваа утакмица. 96-та друга, 2000-та друга. Ајде, разбираш? добро, не Значи, те разбирам, 90 ама ајде. Ајде поново. Не, терај ке се уходам, ајде. Вака, у 92 на тој турнир, американците победувале преку 30 разлика. Најниската победа има добро, оваа. секој турнир како, Да, добро. у 92 најниска победа има 32 разлика. Точно, у добро. финалето со Хрватска. Да. Значи тоа е доминација. Да. Кога ќе стане збор, кога ќе каже некој доминација, ова е доминација. Да тепаш над 30 секоја утакмица, финалето да ти е најтесно 32 да го добиш. Разбрав сега, да, полека. Ова е доминација. Што друго доминација и ние ќе доминираме на турнирот. Многу јасно. Наредна Олимпијада 96 во Атланта. Во група против Литванија 104-82, марџино виктори 22 поени разлика. Значи и овие доминирале. И 96 пак све е над 20. Со Реджи Милер, со Гери Пейтон, со Шек, со Карл Мелон, Баркли, Хил, така натака и Ова е така многу навака. underrated, многу убава екипичка е ова. Хаким Олајџуон, Дейвид Робинсон, Скоти Пипен. Ова ти е Јаш Баркли нема Dream Team двојката. едно, него две има. Да. Интересна прича за Шек има овдека, ти ја кажував прошлиот пат. Да, можеш да ја споделиш. Да, Шек, драги гледачи, игра само на оваа Олимпијада 96 во Атланта за прв пат и за последен пат. Него го изоставуваат 92 од Dream Team-от, го зимаат Кристијан Лейтнер место него. Као викаат еден играч ќе земе од коледж и го одбираат Лейтнер, што важи за број еден играч од коледж што искочил таа година, ама Шек е Шек, најдоминантниот. Сега него зимаат него, 96-та го зимаат, ама у финале, и не само у финале, низ цел турнир му даваат трет центар позади Робинсон и Олајџуон. И у финалето му даваат многу малце минутажа, 2-3 минути влага кога е веќе решена утакмицата. Со изговор тренерот дека на Робинсон оваа му е задња Олимпијада, дај да му даеме демек playing time, пошто му е задње, а ти си млад, има време за тебе. Многу лут изговори. На И Олимпијада на овој му е последна. Ко мислиш играат по 70 луѓе. И на Дајана Тараси беше последна, па не влезе у финалето со Франција. 5 златни медали. 6. Мислам дека 6. Ја мислам дека 5, ама добро, да многу има. Има многу. Ќе провериме при крајот на епизодата. Шек тие години е најголемата сила онаку у НБА. И вика, и он се љути тука и вика, ја више не заигрувам за Team USA, кој сака нека ме вика, кој не одам ни на светски, ни на вакво, ги наредната во 2000-та Олимпијадата во Сиднеј исто ги одбива и на светско 2002, ги одбива и на 2004 у Атина и после тоа се откажуваат. Му проаѓа кариерата затоа што тренерот таков изговор му дал. Он и го мрзи Робинсон, има мржња према него, има 2-3 ситуации. За ова може да се направи видео за скоринг тајтл, Робинсон му зима една година 71 кога дава. Тоа е утрка со Шек, за до крај доаѓа трката и кој може и овој дава 71 сваѓа. Добро, во Сиднеј во Австралија со Литванија полуфинале. Еве. 2 разлика или еден, не знам. 2 разлика. Со шут за победа имаат литванците. Имам као дете ја гледав, таа имам 85-83. Трауми имам. 85-83 се вадат за влакно, Јасикевичиус има тројка што би била за победа, ја промашува од пола терен. И некако влагаат у финале тепаат, освајаат за влакно и многу голем фан бев на Јасикевичиус и на Мација Ускас. They set the stage for the next
Olympics. 2004 Атина, затоа и видеото што спомнав Па да, преска. по моиве метрики се гледа веќе дека ќе изгубат, кај и да е, паѓа, секаш. ударолна линија. Да. Тука интересно за овој состав е да се каже дека многу играчи исто се поканети, ама одбиваат, поред Шек. Картер, што е на претходната, Гарнет, што е на претходната, Реален, што е на претходната, генерално имаат се жена, дете, едно, друго, ради такви ситуации откажуваат. Многу откажуваат ради тогаш има некој си руморс дека би можело да има некој терористички напад, па се плашат, Мегреди да речеме откажува заради такво нешто. Тоа е после 9/11. Као демек прва олимпијада после 9/11. 3 Да. години е после 9/11. Сваќаш, не знам. Што Имало е немири стравот. на Блискиот, исто ги мрзале американците, ова она. Да, али ние нели прочитав нешто, не го ставивме тоа во видеото. Ова е во видеото за Леброн, дечки, видете го, кул, овие информации се и таму. Не го ставивме ова во видео, ама има исечок од весник у стил амерички За тест што направиле за оружјето да го протнат. агенти или цијали, не знам што, да, пробуваат да протнат Пред Олимпијадата. оружје пред Олимпијада у Грчка и све поминува. Нелегално, да. Да, се Да им направат поминува. тест дали може да помине оружје, да. Да, и све вика попара правиме. Демек, Ништо не е фатено. И Грциве се чим лабилни. вика, да, ние све им поминавме, некој што стварно сака да направи Да, проблем. нема да му биде проблем да Да. внесе. И туку било што. уствари стравот се јавува кај некои играчи и затоа спијат на, мислам, они седат на брод, не седат во олимписко село, Да. него на И од крузер. тогаш навака и до ден денес американските кошаркари не се мешаат со другите у олимпиското Кога како? село. Мислам дека е кој како. И оваа не се меша. Ја мислам дека Леброн нема да ти спие заедно со... Абе, кошаркарите се друго. Кошаркарите. Аха, да, Не, кошаркарите кошаркарите. некако, па најголемите звезди се NBA реално. звездите, да. И ја мислам дека на Олимпијадата се едни од најголемите Најголеми звезди. Да. звезди. Онака не знам ни Џоковиќ дали спие у олимпиското село. Баш ме интересира. М. Има тие некои звезди, како ете, Џоковиќ и еве кошаркариве, поима немам кој друг, што оправдано е и да не се таму меѓу сите. Не, види, освен кошаркарите, ја би рекол само овие Меси, Роналдо, дека се поголеми звезди. Топ Па Меси и 10 Роналдо фудбалери. не играат на Олимпијада, па фудбалот е контра од кошарката за Олимпијада. Да, али зборам општо. Од Леброн и од Кари и од Дурант, на светско ниво, поголеми може да. да се само Меси и Роналдо. Меси и Роналдо, толку. Да. Го виде тоа вчера што искочи тоа детето на Леброн што му се утрчува да се слика или што сака, кој му вика stop, don't do that. Од автобускова влагаат У клубот У или клубот. нешто од кола за да, клуб иде. да. Многу си спонаша. Види, Дете е, што ќе ти написа? ти го гледаш изолиран тој еден клип. Он може да имал 600 такви предходни и сега веќе тие. Апсолутно. Ова подугачка тема за дебата е за селебритис. Знаеш, ке видиш еден клип кај што он ке се испонаша. Не знам. Изгледаше така малца лошо, а го немам до сега видено у такво светло, например, Да. него. Да. Stop it here и си отиде. Јокич од друга страна, у Сомбор на трките, која фати со еден, со втор, со трет, со гушкање, со поздравување, со се сврта према публиката им вакво језда, седеше ону заградено, ама таа бабичката најсмешна ми е. Му доаѓа со телефонот вака. Вака го снима, тука. И ови се врти и се смешка. Народен човек. Човек од народот. Абе не знам да го фатиш и него на мезе у кафана, 6 души да му дојат, ке рече не замарајте веќе. Апсолутно. И управо И е, тоа е управо, нивно право. нормално. Да. Нивно право, да, апсолутно. Тука Еминем има и песна за ово. озбилно? Да, бе, да. Не. If you see me нешто in public, if I'm feeding my daughter, do not come and speak to Аха. me. I don't know you, I don't owe you anything. Аха. Што е така? Не те знам, не ти дужам ништо, не ми доаѓај. Добро, повуци, потегни се, а и ти си звезда ради... Кога е феновето. вакво нешто, да, глеј се, кога сум приватно искочен со рандом да ме начекаш, не ме замареј, си ја бркам работата. Се имаш медал освоено, сите сакаат да ти честитаат, тука е, ужижата е тоа. Мислам дека у овакви моменти треба тоа да се издржи до крај. А кога е нешто приватно, ептен,
пошто веќе ти е преку глава, ти си прошол на сите Да. манифестации, на сите си му доволил, сега сум лабав, не ме замари. Тука мора да ја спомнам таа дешавка. Идеме на концерт на Здравко Чолич Аха. на стадион. И ние седиме тука, као да речам на 10 метра од нас, Желко Самарџич. Аха. И он седи у првото столче до скалите, нели? Скалите се Да. вака и одма во првото столче и нели нов имидж последно време Со со брадата, тоа, со со брадата, мустаките. со наочари, шеширче носеше. Арно, ама една го позна, може ли да се сликаме? Ајде да се сликаме и сега застанува и луѓе почнаа да гледаат. Да, кој да. може ли, брат? Скалите, он Се беше наредија. при врвот, да речам, по скалите се реде, а вака имаше луѓе на За скалите, да се сликаат. редица за да се сликнат со него. Ништо, ни А ни Б не кажа, со сите. Со сите се Ва. сликаш. И викам у пичко матер, не им е лесно. Јас своевремено кога носев пејачи низ Македонија, и тоа имам работено, драги гледачи, со мојот колега Синди, поздрав до Синди, носевме пејачи бендови низ Македонија и не сме носеле толкави звезди, брат, ама сме носеле интересни имиња. Раста, например, првите 3 концерти ние му ги направивме, не знам, Марко Настич, Алекса Перович и така натака. И сега после настап сите сага да се сликаат, поготово мали девојчиња, деца, знаеш, и овие пејачиве, абе ајде доста, демек ајде да идеме. И ја му викам не, седи викам тука, ќе се сликаш викам, со сите што сакаат, има да се сликаш. Никле авторитет. Па сега јас сум ги договорил да никој да не си отиде незадоволен од свирката. Браво, браво. Ти Немаше не само, тука, немаше редици во скалите, ама пак беа 10 на 15 души ќе ги испоштуваш. Ти не е луѓето што си ги носел само, дали со тебе се сликале, ти беше мега звезда усредно. Па брат, со се имаат баја ги сликано и со мене, да. Последно на концерт на Црвена јабука ја бев у Борис Трајковски и едни дечки џускаат до мене и тој ми вика слободни фрлања, вика респект. Не. Сега ве гледам и од клупа, браво, супер. И вика ајде една слика да направиме, ајде дека ќе направиме. Не, добро за тоа, ама зборот ми е за У екот на во екот на на славата. популарноста? Да. За Facebook? Праймот која беше со Facebook. Да, имаше чат пат навака натака. Да. У Охрите не се слика. Да, имаш, интересно. Никле живее како селебрити кит уште од мал. Како Меколи Калкине. Среќа што еве, не Кој отиде. кид бе од 17 години мене ми почнаа кариерата, не. Среќа не отиде Кид по лош бев пат. зрел како? Сакав да кажам да направам како од мал дека Не бев од како ги викаат тие. Не бев популарен од мал. Добро, кај скршнавме од патот да огледаат видеото 2004 што направивме. Да. И а Тоа е. за најтесните. да, Баш 2004 скршнавме. не најтесни, него тука губат 2 утакмици. Да. Губат од Порто Рико 19 разлика у група и губат познатата утакмица у полуфинале со Аргентина. Да. Por supuesto. Por supuesto. И таму е дваја тепаат и Грција 77-77. На таа со Аргентина Леброн не игра. Ете, затоа гледајте го видеото, да видите зашо не игра. 2008 Пекинг Кина Redeem Team, тука веќе може да кажеме дека се враќа доминацијата, арно, ама до финале. До финале. Доминираат над 20 разлика тепаат свет до финале. Во финале Шпанија паклена утакмица, 11 на крај завршува, ама сите ја памтиме као потесна. Многу потесна. Пошто беше кош за кош. И многу пати во четвртата, ова треба да ја гледате, четвртина, пуштете си ја дечки, феноменална утакмица. Да. Не ај Коби, а мерите едно друго, ама Да. 100 пати им даваат нокаут удар. Мислиш ова е тоа? Ова е Овие тоа, пак се враќаат, брат. Да. Две брзи тројки, Руди Фернандес дава луда тројка. Цело време од 8 разлика се враќаат на 4 на 3. Пак овие... Еве на 3,5 минути до крај 4 разлика, така да Да. тесно е цело време. На Коби епик утакмицата со прстот кој ги закјутува. Малку познат факт е дека таму Вейд ги носи на грб. 30 поена има. 30 поена. Баш на таа утакмица? Да. Коби и Леброн имаат Коби по е две клачот. лични, по две лични и мора да седат дугачок период.
Вет беше изгор. На почеток мислам две Изгор личи. беше Вет, тој турнир. Доаѓа посем операција на рамо мислам и дали ќе игра, дали нема да игра на Олимпијадава, едно друго се мислат сите и на тренинг кампот или како е таму на прв ден, он доаѓа 9 дрес и избричена глава, као да ме Џордан е, не само што ќе дојам, него и ќе бидам јак. И беше јак да го имаш од клупа да ти влагат Двејн Вейд онак. Да. 2012 Лондон. Чекај да ми тек. Па Лондон пак се шпанците. Добро, во финале па се Шпанија, ама во групата, ја имам заборавено оваа утакмица, против Литванија игра 99-94. 5 разлика само тепаат против Литванија во група. Да, не ми текно. Да. Линас Клейза дава 25 поена и тројка што ја носи Литванија на 82, води Литванија 82-80. Леле. Ова треба да се прегледа повторно. Да. Финалето тука е 107-100 со Шпанија, пак тесна Пак е, утакмица. да. Па уште потесна 107, тоа е 7 поена, вамо 11. Мада мислам дека не беше до толку текот. Таков, Тоа е не битно, беше. да. Некад може да заврши утакмицата 10 разлика, а да биде многу Да. потесна него е вака 5 Да. или 7, а да биде текот по различен. 2016 во Рио. Ајде, Кайри Ирвинг е тука in the spotlight. Бакетс, Кармело, Тачно. ама не знам. Против Србија во група 94-97, 3 разлика. Само. И водат многу 23-5 води на почеток Америка. Прави Србија камбек, Јокич има 25 поена, Теодосич има 18 поена, 6 асистенции. Леле, и Србија управиме. Да. И завршува само 3, тука се вадат. Пак. Прошлата Токио, Джапан, најтесна е финалето против Франција исто. Овој пат беше реприза и таа потесна 5 разлика, 87-82, што и ја исто ја заборев, дека била волку тесна. Мора и да, малте не истата екипа на Франција без Вембањама. што ќе рече дека мора подмладок веќе. Да. Па осим него, другиве се на залезот. Нили Кина малце. Јабуселе ќе даде уште и Лесор ќе даде уште и Кординие, мислам дека е релативно млад, ама овие и Гоберки игра се уште. Треба млада звезда, значи. Млада звезда бек. Да. Абе брат, па двајцата првиот и вториот пик на драфтот оваа година се французи. Французи се стварно. Тој Риза Ше и Риза Ше. Тој дали му е на Стефан Ризаше Што е синот? тој Стефан Ризаше? Кој е тој Стефан Ризаше? Играч од 2000-тата. Врска. 2000 некоја. Дај жизи Саш све да ќе го провериме. исечеме ова, пошто ако ова ми влезе, зверсо. Па! Закарија Ризаше му е син на Стефан Ризаше. Браво! Браво, Стефане, еве ти рука. Баскетбол knowledge 99+. Не бе, ова е рандом што си гледал толку, си прател имиња, некои ти Да. остануваат, Да. свеќаш. Да. Стефан Ризаше. Еве да видиме баскетбол референс за него што ќе каже. Ништо нема да каже, forgettable player, ама ете. Според тебе има играно у НБА? На интернационални ја го гледав, на европски. Да, нема играно у НБА. Не, добро. не. Има играно Олимпијакос, Уникаха и за Франција, да. Па еве го, Закарија Ризаше 2005 годиште, така да он е Тој млад. помлад од нас бил. Порано, онака, ќе стигнеш на таа... Мада овие не се бекови, Возраст. брат, двајцава се високи. И Ризаше, тројка, мислам дека игра, и овој Алекс Сар у Вашингтон што отиде, он е 7'1", брат. Мада играат со Ама бе, топка, овие... све се Вембањама стил. Спен имаат уште поголеми двајцата од што се високи. Преку 7 се двајцата, брат. Лудница. Замислија Франција ќе таа воведе петорка. нова одбрана, сите Да. ќе се рашират вака. Да. Алекс Сар, Ризаше и Вембањама да се рашират еден до друг. Човече, боже. Овие имаат по 19 години, така да добри се французите, ќе бидат добри и понатака. Тоа е Можеме тоа. да се одјавуваме и да најавиме Да. уште еднаш. Ти мавна сокче да ја второ си отвори. Да бе, бананка добра. Magic Препорачувам. Strawberry. Вита го. Препорачувам.
Да. И се гледаме у сабота. Се гледаме на 17 Пет. сабота од 5 часот, бидете таму, ќе биде топ, ќе има интересен баскет, дружба и ќе има многу сокчиња за разладување. Да. Ајде. Peace. И ќе газиме. Peace.